Јас бев пето одделение, далечната 86-та година, и кога побидував тука, кога се рушеше таа претходна зграда таму, кога се копа темелите, се вика, еден ден може би ќе работам тука, може би. И еве, јас 47 години направив, се уште помирувам покрај истата зграда, но за жал, и таа сега што е направена, ако продолжи вака од година во година, ќе стане руина. Доктор Енсер Јусуфовски роден е овде у Кичевској болници у кој данас ради. Меѓутим, услови у њој сада су много лошији него тада. Ова зграда болничког круга стара је око 100 година. Има 6 амбуланти у којима ради 10 лекара. Кроз њу дневно прође више од 150 пацијената. Реч је о најстаријем и најфреквентнијем објекту од укупно 4 болничке зграде. Јас многу пати дојдем тука и катастрофа овде, знаеш што е. Ова која беше Југославија која направи, ништо. Због изузетно лоших услова и старе електроинсталације, болница, иако има, не може да користи нове апарате. Централног снабдевања киселником нема, па хирурзи раде са боцама. На располагању им је једна операциона сала коју морају да деле. Овиот објект прво најмногу ќе не олесни работата во тоа што би ви спомнав претходно би бил еден објект. Потоа би бил значи во нови услови, во помодерни, чисти, хигиенски услови и најбитно се ќе имаме нова апаратура. Одредени услуги кои што не може да ги испорача нашава болница, не се должат на неможноста на испораката на специјалистите, колку што се должат на неможноста на испораката на апарати кои што ни фала за да може да ги направиме тие услуги тука во градот. Нова болничка зграда е на пар стотина метара од постоеќе. Објекат кој би требало да збрине око 40.000 пациената из Кичева и околних општина још се гради. Из годините кај се починаше, кај се стопираше, така. Значи нема точно да речеме се стартира одма со градба. Болницу у Кичеву обећало је 20 министара здравља. Држава је започела, али је пуне 4 деценије није завршила. Потписивани су и раскидани уговори са изводјачима и нико није одговарао зашто су потрошени милиони, а болнице још нема. Ние сите работени што сме тука, и лекари, и сестри, и друг помошен персонал, сме изложени на некој начин на висок ризик за нашето здравје, за хигиенскиот аспект зборувам и за здравјето на пациентите што доаѓаат тука за ние да им дадеме услуги. Не може ние да дадеме заштитени услуги и квалитетни услуги во вакви простори и со инструментариум кој што не е обновен години наред. Но за зградата, значи тоа немам коментар, немам што да додадам, треба апсолутно да се ова затвори и да се префрлиме во новата зграда. Запуштен објект, убраснат со трева и полн со ѓубре. Вака во моментов изгледа зградата што треба да биде нова болница во Кичево. Се гради 39 години и уште не е завршена. Последното ветување е дека ќе биде готова во 2027 година.